Имаме сериозен и основан сомнеж дека председателката на Советот на град Скопје, Љубица Јанчева, исполнувајќи ги директивите на градоначалникот Шилегов и нивната СДСМ, извршија спротивно на законот именување на над 100 членови на управни и надзорни одбори. Нашиот сомнеж за незаконското делување го темелиме на фактот што тие одбиваат транспарентност и објавување на биографиите на луѓето кои се назначени за членови на одборите. А од информации од медиумите веќе е познато дека меѓу лицата има партиски функционери на СДСМ, лица вработени во градот Скопје, владата и кабинетот на Зоран Заев, а се сомничи дека меѓу нив има и лица гонети за тешки кривични дела. Градот Скопје, Петре Шилегов и Љубица Јанчева не направија ниту единствен чекор да ги демантираат овие информации. Шилегов и Јанчева се ставаат над законот, протуркувајќи скандалозни предлози. Имено, Законот за управни и надзорни одбори пропишува дека секое именувано лице мора да има најмалку 3-годишно работно искуство од областа, да не е осудуван и да има меѓународно признат сертификат за познавање на странски јазик. Сега нам ни останува дилемата колку од овие 100 лица ги исполнуваат на вистина овие услови. Почитувани, законите мора да важат за сите, а неспособноста треба да се искорени. Шилегов, градоначалникот на град Скопје, ветуваше професионализација на институциите, а добивме целосно партиски институции неефикасни во своето делување. Ова е прв пат досега градот Скопје да назначи членови на одбори без да биде објавена нивната биографија. Ова е преседан кој мора да се расчисти. Советничкото мнозинство на СДСМ безпоговорно го верификуваше овој скандал, гласајќи ги овие членови. И денеска, почитувани, наместо да се закаже седница на која ќе се дискутира за овој скандал, се ставаат точки на дневниот ред кои се надвор од статутот и никако не можат да бидат вонредни, а се на дневен ред само затоа што не се изгласа на минатата седница, поради тоа што СДСМ не можеше да си обезбеди мнозинство. Ова представува поигрување со демократијата. Ви благодарам. И основате овие обвиненија дека не се професионални тие избрани комисии? Ако идеме на варијанта дека треба да веруваме на збор, кажете ми вие зошто би верувале на збор? Ние не сме овде представници од народот, од најголемата опозицијска партија да веруваме на нечии збор. Вие кажете ми мене зошто вие би верувале? Дали вие ги имате тие докази дека не се професионални? Ние немаме никакви докази, ние немаме никакви биографии за луѓето и нормално е да имаме основан сомнеж дека штом нешто ни се крие, има некакви пропусти, има непочитување на некакви законски регулативи. Врз основа на што темели? Врз основа на веќе излегоа во информациите одредени сомнежи за одредени имиња. Видете, почитувани медиуми. Јас ќе ви кажам вака. Ако вие укуцате, импровизирам, Филјан, во начичко Google го прашате или на Facebook и така натаму. Филјан може да излезат 17 исти имиња Филјан. Така? Со оглед на тоа дека ние немаме биографија, немаме слика, немаме информација, каде учел, што завршил, кое му образованието и така натаму, нас ни останува да се сомневаме со самото тоа што е прв пат преседане, значи минатата влада, односно минатата председателка на собранието на град Скопје, кога се именувале нели законски членови на надзорни и управни одбори, секој пат биле доставувани биографии за сите членови кои биле дел од управните и надзорни одбори. Прашањето е зошто сега се укинува таа пракса. И не знам вие како новинари, место да се бавите нели со шпекулации, со подпрашање, еве јас вие фрлам ракавицата вака и ви викам ајде вие малку истражувачко новинарство. Ајде вие дајте ни. Не, јас се ставам во позиција на конструктивна опозиција, малку да ги мотивирам и вас медиумите, малку да ни помогнете на граѓанинот, на сите нас овде да видиме кои се овие луѓе кои што се изгласани без да имаме увид во нивните биографии. Оти законот пропишува одредени услови да бидеш член на надзорен и управен одбор. Како што и кажав во пресод, значи се треба да си има високо образование, треба да си има да е успешен во областа, треба да има сертификат за познавање на јазик. Зошто се кријат овие работи? Сметате дека медиумите идат контра вас? Не, напротив, јас ги почитувам медиумите секогаш и од позиција на глумици, од позиција на советник и само фрлам ракавица. Помогнете ни да дојдеме до информации кои се тие луѓе кои што минатата седница ги изгласа пратениците на СДСМ, односно советниците.